Зоран Китановски, капетан во резервниот армиски состав во 2001 година. Дали денес се уште си дел од резервниот состав на македонската армија? Секако да. Во 2001 година беше активен учесник. Кој месец беше мобилизиран? 24 юни. Се сеќаваш и на датумот? Па тоа беше интересна приказна, затоа што тогаш очекував да работев на една графичка припрема, една книга требаше да се изготви. Само еден момент, работеше на графичка припрема на книга? Точно така. А си армиски капетан во резерва? Животе, ти си војник, знаете, да, да, или информатичар? Повеќе информатичар, меѓутоа трениран војник, еднаш војник, цел живот војник. И што се случи тој ден? Тоа беше недела каде што очекував, пошто беше крајен рок за некој три, до крајот на јуни требаше да се издаде таа книга. Имаше доста фотографии на кои што јас работев, требаше да се средат. И очекував после 10 и нешто, сега веќе не можам да сетам кое време, да дојде некој момче на кое што во тоа време цединја се правеа, каде што ја целата таа припрема изготвував. И надвор пиев кафе или не знам како на тераса и дојде едно момче, викам каде си досега, и тој ми даде покана. Ми даде покана за да се јавам, да се јавам во безбедносните сили, затоа што беше таква каква што беше состојбата. Ја на шала, и ти наместо да ја летне за Грчка? Не, јас си бев дома и му реков не те чекав тебе, меѓутоа после 2-3 часа дојде и тој другиот кој што требаше, го дадов CD-то и наредниот ден понеделник беше, затоа ги паметам тие датуми. Бев ме викнаа во генералштаб каде што отидов во ГШ. Ако добро се сеќавам, беше мајор Климе каде што ме идентификува и ми рекоа дека треба да одам на одредена задача. Јас отидов. Облеч униформи, замина. Каде замина? Дента веднаш ме упатија во Илинен касарна каде што требаше комплетно премата да ја задолжам. Искрено не очекував дека така ќе биде, затоа што воопшто не бев ни јас спремен за сето тоа. А колку години имаш тогаш? Па 33-34, колку имам, значи јас сум 65 годиште, тоа било 2001. Сепак сум бил млад, 35-6 години, каде што војната тука беше, ние знаевме што све се случува, како што напоменавте и предходно, или ако може да не се пресираме, генерал, моето почитување кон вас е големо. Значи, како што кажав... Зоки, ние сме браќа по оружје, меѓу другото сме и близки пријатели. Јас го почитувам. Слободно зборуваме на ти. Благодарам. Не очекував дека толку брзо и само едно ми сметаше, затоа што немав информација што, каде, кој, зошто. Никој ништо не кажуваше. Отидов и првите денови ми беа малку збунувачки, таа прва недела, каде што директно од генералштаб ме упатија во касарна Илинден, задолжив опрема, задолжив наоружување и со некои десетина колеги, да ги наречам, ме упатија во... Припадеци во... на резервен состав. Резервен состав во армијата. Во некоја местност кај Желино, Јагуновце и низ магла ми е тој период таа недела, затоа што навистина ние не знаевме каде се наоѓаме. Не однесува со образложение дека треба да три возила бевме по 4-5 луѓе, каде што требаше да обезбедуваме одредени дали имаше тогаш некој преместување на армијата, дали имаше нови позиционирања, ја навистина не знае. И тоа беше првата средба која што беше застрашувачка, најискрено кажам. Потоа? Саботата дојде известен полковник кој што не му го познавам имет, не му го знам името. Двајца бевме кои што бевме резервни старешини со чинови. Не рече подитно треба да се јавите во Илинен касарна, ќе имате дислокација и мене ме преместија во Љубанци. Има тамо детско одморалиште каде што било договорено веќе да се формира таму одредена одбранбена позиција. Ако може малку да објасниш каде е Љубанци, бидејќи верувам дека
ова твое сведоштво, ова твое видео сведоштво ќе го гледат и луѓе кои што не знаат каде се наоѓа Љубанци. Так. Верувам дека и луѓе од Скопје не знаат каде се наоѓа Љубанци или каде точно се наоѓа, да не зборуваме за луѓето кои што живеат на други места низ државата, како и многу македонци кои што живеат во диаспората, кои што се селени од Македонија. Приближно каде се наоѓа? Вака, наједноставно кажано, кога ќе се, еве да сме во центарот на Скопје, кога ќе погледаме према Скопска Црна Гора. Добро. Да не објаснувам сега Бутел, Радишани и сето тоа натамо, кога ќе погледнете према Скопска Црна Гора, највисокиот рид, каде што половината лева страна е со шума, десната е келав, тоа беше позицијата каде што беше во втората фаза на нашето обезбедување, локацијата, армиските трупи кои што беа локацијани. Значи, да расчистиме, вие не бевте во селото, туку високо над селото, на падените на Скопска Црна Гора. Тоа се одвиваше во две фази. Во првата, на почетокот на јули, некаде после 1-2 јули, додека се формираше целата таа чета, ние бевме сместени во детското одморалиште, кое што е во Љубанци. Три пункта имаше поставени помеѓу двете села. Љубанци, каде што се наоѓа извесно население, и Љуботен. Помеѓу двете има една мала као клисура, пардон, као кањон, каде што се обезбедуваше едноставно пристапот кон двете села. Значи, вие бевте сместени во селото, но обезбедувавте точки надвор од селото. Точно така, над двете села, да ве, е вака попрецизно. Тоа траеше некои 12-13 дена, за да некаде после 18-ти, после половината од јули, добивме команда да отидеме на највисоката точка, тоа е Црн Камен. Не знам с некоја, дали има различни толкувања, дали е до 500 или 300, тоа е голема надморска височина, каде што треба да одиме. Тука имавме мал конфликт, заборави да напоменам дека тогаш, во тој момент, јас бев единствен старешина, резервен старешина од резервниот состав и сите беа останати резервисти, а имав командант, поручник, кој што беше од регуларните воени сили, кој што добиваше наредби... Од редовните. Од редовните. И вие бевте регуларни. Се извинувам, од редовните, да. Кој што после тие неколку 12-тина дена добил наредба да ние, таа цела чета од некои 40-тина луѓе, се дислоцираме, се да поставиме 4 пункта на највисоката кота која што предмал која споменав. Зошто? Искрено не знам. Меѓутоа, кога отидов горе... Јас знам времето... што бара војска на највисоката кота. Препоставам дека сте обезбедувале нешто или сте правеле блокада да не можат единиците на УЧК да поминат на таа релација. Затоа си генерал. Значи, пластично кажано, највисоката кота е оваа. Од оваа страна се наоѓаат двете села Љубанци и Љуботен, задната страна има кањон, а позади Матејче. Кумано-Олипковскиот регион. Точно така. Имаше големи сознание, имаше дека има големи трупи на УЧК кои што се веќе таму лоцирани. И требаше да се направи едноставно барикада, за да истите не се пренесат на оваа страна. Моје лично размислување дека таа кота горе, тој Црн Камен, е едноставно стратешка точка за Скопје, затоа што јас кога сум горе, од левата страна го гледам Петровец аеродромот, средина гледам Собрание, центар на Скопје, десно го гледам Сарај. Значи, со добра, спремна екипа, мести ме било каква хаубица, јас не се разбирам доволно во тој сегмент, меѓутоа, све е на дланка. И затоа, веројатно... Колку луѓе бевте на смена? На овие така, точки? Горе бевме по 20 луѓе, каде што се менувавме на 72 часа. Јас ги правев сите замени кога се правеа, затоа што половината беа во одморалиштето. Тоа е некој, па да не претерам,
45-50 минути со транспортно возило треба, патот е никаков, на одредени точки беше од реки, понорници, издрушен, значи не може тамо многу брзо да се вози. Зборуваме за земјен пат. Земјен тотал. Шумски пат. Шумски пат, каде што се проаѓа помеѓу една мала како клисура, од двете страни е шума. Замените беа на 72 часа, значи на 3 дена се менувавме, со тоа што велам, четирите пункта малце покасно ги, мислам покасно, ние веднаш кога на 18 се издаде наредбата, отидовме горе. Тешко се доаѓа горе и евентуална дополнителна кога би требало помош, да се помош. Ако сте нападнати. Точно така, ти треба повеќе време. Не можевме ние тогаш со еден сандак од 3600 меци да отидеме горе 20-тина луѓе и после шо, со камења ли се гањаме? Значи, вие бевте сместени во селото, обезбедувавте точки надвор од селото. Потоа ве преместија каде? На врвот на планината. Значи, таму бевте стационирани. Точно така. Таму спиевте, да. Таму јадевте и да. Ги обезбедувавте околните точки. Точно. Колку време останавте таму? Епа, од 19 јули до 10 август, кога се случи тоа што се случи. И што се случуваше тие денови? Имаше понекогаш престрелки, бевте напаѓени, вашите позиции беа нападнати од УЧК? Не, знаете, знаеш како, мене беше малце симптоматично, затоа што сепак пак ќе повторам, низ магла ми остана оние првите недела дена, кога бев Жилино, Јагуновце, или не знам, тој не го познавам тој район, имаше доста бачила во тие планински региони, каде што беа празни. А ние кога се качивме горе на планинава во Љуботен, кај Љуботенски бачила, така и се вели целата местност, бачилата се уште има овци. И навечер беше доста искрено, јас навечер ниту спиев, не спиев. Зошто? Не ти се спиеш? Од страф. Затоа што сепак две причини што велам ја, од страф и од студ, на тие 1400-500 метри, се не знам точно како е. Јас би рекол од предпазливост, не од страф. Си бил... Тоа е веќе друга дефиниција. Капетане, си бил предпазлив затоа што си водел луѓе. Да. Си бил одговорен на поголема група на луѓе. Многу е поразлично од филмовите. Многу филмови се поснимени, меѓутоа ова е сепак реалност која што е многу посурова. И благодарам на сугестијата. Мене ми беше прво симптоматично што тамо се уште овците беа таму. Случува повремено на секој втори трети ден. Тоа што многу го раскажувале дека некоја крава од некаде ќе почне и на вистина тоа се случуваше. Ќе застава цијалица и сите на штрек, тамошните 20 луѓе ние што сме, не спиеме ноќе. Не, не објасни тоа како тоа на кравата става цијалица. Сигурно, значи, сигурно не за да се го осветли патот. Апсолутно. Тоа е за да од една страна те држи во некаква тензија. Значи, вие не знаете дали е човек, дали е животно. Тоа го знае, значи, гледате светилка во ноќта која се движи. Не знаете дали се потенцијални напаѓачи. Тоа ве вознемирува. Апсолутно. Значи, тоа беше намерна тактика која што беше користена од страна на УЧК на секаде. Исто и во Тетовскиот регион. Апсолутно. Имав ја добар двоглед, имавме еден визир. Ни треба време. Утепавте имаше... некоја крава со светилка или не успеавте? Само во дадениот момент на 10, иначе предходно не. Потоа што се случуваше во тој период? Во тој период беше релативно мирно. Немаше некои, не знам, мештаните беа, пардон, не мештаните, него тамошните овчари, си имаа некоја рутина која што ја правеа. Сепак тоа е голема надморска височина и тие овците зашто ги чува, како ги чува, не знам тоа дали на паша ги носат, не ги носат, тие останува континуирано тука. До одредена ситуација, после 1-2 август, ние малци тука се опуштивме, мештаните ни дадоа некои раки и останати дополнителни енергенци. Меѓутоа, на некоја смена што ја правев на трети... Значи Red Bull ви дадо. Па Red Bull, да, за малце крвотокот да биде во ред. Ја на сите тие замени на три дена што ги правев, секогаш или ќе се симнев пешки,
Тоа беше околу 40 на минути. До каде? До одморалиштето во Љубанци. Е, сега, одморалиштето колку беше далеко од селото? Одморалиштето е над Љубанци на некои 500 метри. Значи, од вашата позиција до селото имавте околу 1 час одење? Најмалку. Пеш, значи, одење пеш. Обратниот процес, кога се сигнуваме побрзо, меѓутоа, кога одиме горе, јас бев еднаш... Колку време ви требаше да се скачате пеш од селото до вашите позиции во Љуботински Бачила? Час, час и 15 на минути. Воздушна линија, имаш представа колку далеко беа вашите позиции во однос на селото? Не. Сигурно биле неколку километри подалеку. Сигурно, сигурно. Значи, вие бевте далеко од селото, а, високо во пазувите на планината, на Скопска Црна Гора. Местноста наречена Љуботински Бачила. Самото име кажува дека имало доста бачила и овде, наместо единици на учека, вие сте наидувале на овчари, кои што биле според тебе во поголем број. Колку стада имаше? Две имаше бачила, едно големо, арди, мислам, дека се викаше, од левата страна, каде што наистина беше огромно. И... Колку луѓе имаше на бачилото? Па, тоа беше другата симптоматична работа, што ние луѓе не гледавме. Знаете дека овчарите беа користени како извидница или како луѓе кои што дава информации на учека? Значи, тоа беше мојата прва примедба, кај што реков. Јас ги поминав првите недела дена некаде во тие тетовски региони, каде што сретнав, да не претерам, 5-7 бачила, празни. Значи, тамо немаше овци, немаше ни овчари. Мене ми е симптоматично кога овците се тука. А овчарите не ги гледам. Значи, сметаш дека тоа бил еден пропуст. Абсолютен. Предмалку, како што кажав, значи, кога одев, кога се враќав, усвари, кога правев таа смена на 3 или на 4 август, приметив, пошто е тоа кањон, значи, ние сме од најголемата кота, од оваа страна се Љубанци и Љуботен. За да ние дојдеме до тамо, се симнуваме на спротивната страна и има тука веќе друг кањон. Е, овде е бачилото. Кога се качувавме нагоре, случајно приметив, тоа беше вообичаена рута наша, беше дека околу 9:30-10 на секој трети ден ги менуваме војниците. Доле да се средат, да се направат и така натаму, и останаа тие двете коти кои што беа во над самите села. На тој трети или четврти, случајно приметив одредена светлина, имав многу во еден француски двоглед, погледнав горе и гледам дека нешто тамо не е ниту крава, ниту овца. И се договорив, имав доста добри дечки, да не ги именувам сега од мештаните. Кој што не, кажи ги слободно. Па Шекерот беше еден од тие кој што така надимак моја, кој што го знаеше теретот абсолютно. Сите беа, барем тие тројца што беа со мене тоа утро, носеа фантомки. Сепак, тие села живееле 100 години заедно, треба да живеат уште 100 години заедно. Дополнителни закрвувања немаше потреба да има, меѓутоа ми требаше тој човек за да... Зборуваме за едно село во кое што населението исклучиво македонско, а друго, и второ село во кое што населението исклучиво албанско. Раздалеченоста помеѓу двете села? 500 метри. Значи, две соседни села, едно македонско, едно албанско. Да. Со албанско население. Така е. И тоа утро отидовме во некаде после 3 саат са бајле. Па добре, едно 2 и косот часа се изнапеш се ачивме. Јас се намачив поштено, сега сум од севака крупничок, тогаш имам малку помалку кила и помалку години. Меѓутоа секогаш одев со панцири, со шлемови, со чудици, кога сите им веле, тоа е задолжителната наша опрема и таа мора се почитува. И фативме еден човек таму. Го заобиколивме и го заробивме. Имаше некој са жен, мислам, нека се викаше, телефон мобилен, кој што имаме. Сите беа со плюс, нели нормално. А во околината имаше доста конзерви, пикавци, чуда.
Тоа е местот каде што ве наблюдувале. Апсолутно. Значи, од задната страна, надбачилото на некои 500 метри и повеќе во височината, тоа било... Тоа запали кај вас аларм дека нешто се случува, дека нешто се подготвува? Јас тогаш тој човек го спроведов до доле. Значи, каде е тоа долу? Поручникот Марио Јуришич, тогаш е активен поручник во армијата, кој што, навистина го почитувам, прекрасен човек, сега е некој... мислам дека е, не сум сигурен, воен аташе во Франција, изреагира одма, отидовме, значи, нашиот штаб, кој што беше директна прва моја команда, беше во одморалиштето Љубанци, меѓутоа имаше и мајорот Тисајовски, беше во детското училиште, во, баш во селото. Добро. Таму имаше канцеларија. Го спроведовме до тамо и до тука заврши мојата обврска. Малко ме искара мајорот, зашто сум се сигнал, сум оставил горе без команда, меѓутоа веднаш имаше еден од мештаните со лада нива, па ме врати горе. И сега не знам дали истиот човек кој што не наблюдувал, дали таа рутина ние предходно што имавме, значи добри 3 недели, имавме рутина на 72 часа во помеѓу 9:30 и 10 да дојде и векото со тие 15-16 луѓе да прави замена. Објасни што и веко. Јас знам, верувам дека и дел од луѓето кои што ќе гледат знаат, но кажи обид, значи воен камион. И веко е транспортно возило, и веко 12-13, таква му беше ознаката, кое што беше адаптирано без за детали, транспорт. Зборуваме за камион. За транспорт, да, камион кој што е со церади. Ние кога се превезувавме, церадите беа кренати. Не безбеден камион кој што сте морали да го користите. Во приколката на камионот пренесувавте војска, меѓу другото и ти си бил со таа војска. Што се случи потоа? Значи, во делот каде што ние се менувавме на тие 72 часа, беше рутината на помеѓу 9:30 и 10 секоја на тие 3 дена да се менуваме. Значи се менувавте од одморалиштето кон позициите горе, так, на врвот. Една екипа одмара доле 72 часа, друга се качува, значи, горе. Значи долната екипа се качува во камион, така, ја носите горе, така, на позициите и одморените се симнуваат. Кој пункт ќе биде? Другите, така, кои што биле горе на контролните точки се качуваат во камион и се враќаат назад. Точно, и тоа, така, го правевте на 3 дена, на 72 часа. Така. За жал, тоа сте го правеле рутински во исто време. Приближно исто време. Да, меѓутоа, знаете како, се, знаеш како. Тоа се случи од како ова на 4-ти го заробивме. На 7-ми ја направивме последната замена пред нашиот немил настан. А на 8-ми се случи Карпала. Добро. Вечерта ми се јавува. Значи на 8-ми се случи заседата Карпала во која што, така, беа убиени 10 армиски резервисти. Така. На патот помеѓу Скопје и Тетово. И да напоменам, бидејќи меѓу... дел од луѓето кои што ќе гледат, можеби самото тоа Карпалак не е доволно. Така. Значи, така, на 8 август загинаа 10 македонски херои, 10 припадници на резервниот состав на македонската армија. Така. Два дена подоцна на 10-ти, вие тргнавте од селото, од одморалиштето, кое што е некој 500 метри над селото, кон позициите кои што ги, така, покривавте горе високо во планината. И што се случи? Значи, тогаш, пошто на 7-ми направихме последната замена, јас бев на планина горе, и на 8-ми, откако Карпалак го дознавме, тогашниот поручник Јуришич ми се јави дека имало таков и таков настан. Ние не знаевме за тоа. Немаше никакви, било какви индикации дека и кај нас нешто ќе се случува, пардон, освен во моментот кога, велам, го однесовме човекот и не дознавме што се случи со заробениот. И на 8-ми кога се слушнавме, после тоа рековме, доколку е така, веројатно и од армијата имало некакви други индикации,
индиции за да ние нешто промениме во нашата рутина и на место. Стандардната рутина во 9:30 или 10 часот, рековме 2 часа ќе се поместиме наназад. Јас ќе ги подготвам. Значи тргнавте порано во однос на претходните термини. Да, да. Јас ќе ги подготвам, тогаш не се симнав јас доле, останав горе на планина. Беше направена припремата за да може да се смениме. И исто така заборавив да напоменам дека јас требаше пред 1 август, дека тогаш така беше некоја пракса, месец дена да се остане, ја остана доста повеќе, затоа што немаше команден кадар, немаше замени, и реков, добро, ќе останам до следната некоја замена. И во тој период на 10 август, ние наместо во 9:30, возилото дојде порано, пардон, дојде во 7:30 некаде. Значи, нас не пропуштија, не нас, него тие 16 луѓе ги пропуштија да се качат на позициите. Добро. Откако јас ја направив целата замена горе, кој на која позиција, што, зошто ќе 16 биде, луѓе дојдоа горе и се симнаа. Колку луѓе се качија во камионот? Вака. 15 луѓе дојдоа горе. За тие 15, јас имав 15 замена кои што од озгора требаше во камион да се симнеме доле, со мене вклучително 16. Добро. Значи ја пропуштаат таа замена што е. И сега тука се оние, знаете, после војна сите се генерали. Тука се оние приказни кои што понатаму пошаа. Не, прво треба да кажеш што се случило, Зоки. Сега ќе го кажам. Капетане, луѓето не знаат што се случило. Бидејќи ти си бил таму, и кога ги даваш описите, ти имаш една перцепција, еден так обичен граѓанин, кој што ќе го гледа ова твое сведоштво, нема да има толку так јасна перцепција. Значи, поентата е дека вие со возило, камион, од високата точка, каде што сте обезбедувале неколку точки, сте се упатиле ти уште 15 луѓе кон одморалиштето во кое што сте биле сместени, кое што сте го користеле како база. Така. Што се случи? Поток и разгледаме другите варианти, верзии и така натака. Ово првично што го велам објаснување е, може би, поради нашата промена на рутината предходна, го пропуштаат конвојот што оди нагоре. Ја правиме замената. Бидејќи тој конвој тргнал порано 2 часа. Абсолютно. Добро. Кога ние веќе се враќаме надолу, тоа е веќе 8 часот наутро, нас не креваат во воздух. Во возилото има 16 луѓе. Тројца сме напред, редовен војник. Шофер. Значи има возач? Возач, јас седам во средина. Ти како старешина капетан седеш во средина и до тебе? До мене седи Сашко Голубовски, кој што беше од рисовите, единствен кој што беше од редовниот воен состав тогаш. Професионален војник? Професионален војник. Добро. И позади сите резервисти. Колку луѓе беа позади? 13? 13. И што се случи? Се возевте? Само што се симнавме од узгорницата, затоа што, како што кажа преска, од највисоката кота треба да отидеме, значи, контра од селото, не годиме према Матече, таа страна. Се симнуваме, има засек и треба да тргнеме, а бачилото е од Карши. Само што се симнавме, може би беше наша грешка. Никој никогаш предходно немаше направено рутина за да се провери патот, за да се обезбеди патот и така натаму. Во еден момент имам еден гап од 3-5 секунди губење, се случи хаос. Во задниот лев точек. Не кажи што се случи, не кажуј каде се случило. Тоа подосно си го дознал. Опиши го настанот, си седеш во камион, се возеш, гледаш во надвор, да не влезете во заседа. Визуелно. Ја во моментот се вртам према бачилото. И одеднаш што се случи, што доживеа? Се вртам према бачилото и гледам овците се се уште тука и шоферчево баш да коментирам зошто се и се случи бомба. Само единствено не се сеќам
дали сум излетал низ шофер шајбна или низ врата, имав шлем. Тоа значи дека си излетал? Јас бев пред камионот. Па тоа, кажи што се случи, опиши. Возило од 2 тона. Добро. Со 16 луѓе, со фул опрема во себе. Тука сум, тука и тогаш бев и сега сум се уште иритиран, затоа што непрофесионалноста на испитување на доказите, новинарите само копи-пейст прават и не окажуваат правото тоа. Во камионот тогаш беше наведено камионот полн со муниција на летална мина. Прво не е тоа точно. Вистината беше, ние 16 луѓе се враќавме со нашата фул опрема, нормално, оружјето и муницијата, не налета на мина, него две против тенковски и 7 килограми ТНТ, затоа што они не дигнаа во воздух. Возило од 2 тона и 1 тон нека сме ние, кој што сме во тој камион, за 180 да се преврти, тоа треба снага, тоа треба моќ. Во задниот дел, тие што беа од левата страна, сите беа покосени, ние напред, ја викам, Господ ме остави, затоа што дури и овде, кај што ми беше панцирот со тоа шипката, беше со шрапнели, ова ми беше излезено и се уште ми е тако, затоа што склапајучи кунда, која секундеската има каш, и во моментот ја паѓам со незе. Значи ти излета преку шофер шајба? Не знам, тоа само не се сеќам. Ти излета од камион? Летаме, кога дојде на себе, 180. Кога дојде на себе, што забележ, Зоки? Прво хаос, имаше голема прашина, не знаеме. Не знам, тоа е... Тоа не се опишува, тоа не може да се раскаже. Не, тоа може да се опише, и во моментот... целта на ова сведоќе е тоа да го опишеш. Во моментот... Бидејќи ова на телевизија, луѓето, кога гледат еден филм кој ќе се види експлозија, изгледа многу поинако. Јас сакам да се обидеш да го опишеш. Ти си баѓе начитан човек, имаш добар речник, добар вокабулар, добар начин на изразување. Што почувствува, како излета од возилото и колку секунди или колку време беше во блага несвестица, условно да кажеме, дали беше во несвест, во блага несвестица, кратко трена, што ти се случи, што значи, вака, чувствува и што забележа, која беше твојата прва слика, кога дојде на себе? Хаос. Тоа беше првата слика. Може да опишеш што подразбираш под зборот хаос? Сеја доаѓам натаму. Значи, во првиот момент, значи, ја имав тоа губиток на некој, и се уште не можам тоа се сетам, како тоа што го споменав, сум летал и кај се извирам, имаш губиток на што? На сеќавање. Кратко, да, кратко. Значи, меморијата губење, од неколку секунди... 3 до 5 секунди, не знам дали сум летал ни шофер шајбна. Тие 3 до 5 секунди може би биде малку подолго. Факт е дека известно време, кое што не можеш да го идентификуваш, си бил во блага несвестица. Може би. Може би. Или не си бил при себе, еве да кажам. И во тој момент, кога веќе, еве, се враќам ја при себе, оваа страна, ова се вештачко ми беше смачкана, затоа што забите ми беа искршени. Значи, забите од левата страна ти беа искршени сите, образот ти беше скинат, раскрвавен. Рамото ми беше овде, од панцирот, од ударот, од моментот, рамото ми беше излезено. Предпоставам дека си имал ужасни болки, бидејќи рамото е многу болна состојба. Тоаш не чувствувам ништо. Тоа најискрено кажувам, значи ништо, ништо не чувствувам. А страв? Само дури ни страв. Најискрено кажано, предходно цело време што ти помина низ глава, свати што ти се случи, кога свати? Што ви помина? Кога свати што ти се случува, што на вас ви се случило? Знаеш како? На сите. Затоа велам, не треба многу тогаш. Па некаде пред војната имаше оно спасувањето на војникот Рајан. Таму имав едно добро домашно кино направено, каде што, знаеш, она сараундот прави 300 чуда, метак, лета, чуда. Многу беше добро сниман тој филм тогаш за тоа време. И одвај чекав да го најдам 5.1 DVD за да го пуштам. Не дека ја помисли тоаш на спасувањето на војникот Рајан, меѓутоа многу поразлично од спасувањето, колку год да е направен перфектно филмот.
не можам да потврдам што во моментот јас сум поместил, него Голубовски рисот мој, само пошто ми течеше крв од оваа страна и мисле дека ми отворена главата. Значи, течеше крв и од челот. Да, мисле дека ми отворена главата. Само го прашав дали имам нешто, дали ми отворена главата, не знам. А тоа, па уште една недела вадев мали коцкички од шофер шајбна од ова, од шлемот кај што се пикнале, ова беше цело зарежено. Тоа ми беше страв, да не ми отворена главата. Вака се чувствувам се уште витален, меѓутоа имав болка и во кичмата и се уште ги чувствувам тие трети, четврти, пети пршчен ми се смачкани. Па зоки под нозе да ти експлодират две против тенковски мини и колку кажа... 7 кила ТНТ. После 7 кила ТНТ, нормално е да чувствуваш болки. Страшно. Додека си жив. По тоа, што забележа? Кога полека се симна прашината, не знаевме што правиме. Јас и Голубот имавме во раб ставено 2-4, пардон, овие... Рамки. Овие... Рамки за пушка? Рамки, да, тие се по 30, така мислам. Добро. И, нели, амерички филмови, два врзани со селотеп, една со друга. Не, тоа во реално сите го користевме. И, да. И во моментот, кога видовме од бачилото, од каде што и реално не дигна во ваздух, има некои придвижувања, и јас да сум во таа ситуација, ќе речем, овие се парче направени, затоа што тоа беше огромен кратер, пред се, второ, кој би очекувал тука да остане некој жив? И Голубот, тоа ше вика, пукај, пукај, јас сам го извадив кундакот, ја откочив и ние почнаме да се бориме. Значи, целиот крвав ти заедно со војникот Сашко Голубовски, Голубовски почнавте да пукате композицијата. Единствени двајца витални бевме. Значи, нема тоа. Тој имаше повреди. Исто и тој смачкани нозе, рамо, чуда. Беше крвјо сан. Парче, меѓутоа, него ја бев во средина. Значи, од левата страна задно тркало како што удрило мене, тој кардан ли како го викаат, ме спасил мала амортизација и шлемот и него веројатно го изфрлила на таа детонација, која што исто имаше и тој голем. Значи, продолживте да пукате во насокот каде што сте мислеле дека да, некој го активирал експлозивното полнење под возилото. Не сме мислеле, него и ги видов. Ги видовте. Оттаму ви врати со оган. Почна, меѓутоа ги елиминиравме. До тука не застана приказната, се вративме да видиме што уствари се случило со позади. Штерио Филиповски исто беше другарче, кој што парче беше целиот, застан, го повлековме, застана позади камионот, подпрен. Што да ви кажам, пушката беше како геврек свиткана. Малиот Дејан, тој беше војниче, кој што беше шофер тогаш на служување на воен рок. Значи, храбан да војник на 18 проба години. Проба детето да извади пушката, пошто они овде ги има на возачкото седиште, како што има држар за пушката. Склопена беше цела, не можеше да ја извади. И ние останаваме, почнаваме да пукаме и има тогаш Нокија некоја мобилен. Внатре под панцирот и на сите тие трауми што се случува, почна да ми вибрира тоа и тоа е паника дополнителна. И кога господинот Копачев се јави, сите дознале дека детонацијата во 8 наутро тамо, тоа звони не знам докаде. Било страшно. Не слушав ништо. Глуф, не можем да разберам што е, само викав дека прате се хеликоптер. Ти звонеа ушите, ти бучеа. Ништо не слушам, све ми звонеше. Јас се уште немам тапанче овде. Значи, пукнато. Значи, ушното тапанче на левото уво ти не пукна. Не постои. И го немаш. Го нема. И само викав, пуштете хеликоптер, пуштете хеликоптер. Зашто, како ние се повлекувавме, еден од војниците, кој што беше малку во некоја си состојба, се пробуваше да се качи како што беше превратен камионот во кабината. Голубо тоа ше рече и го погоди снајпер. Почна да не гаѓаат со снајпери од насгоре. Значи, ова е таа од една теза која што ние секојаш кога ќе се сретнеме, секој десет и одиме по сите можни да ги направиме адети оваа екипа која што остана.
Може би, затоа што ја променивме нашата предходна рута, нашата предходна пракса да во толку и толку и како да ја вршиме замената, ридот не беше освоен. Во тој момент кога слушна, а малте не позади ридот е целава единица моја што остана горе, два шарци, тие што ги велам ја пушкометролези шарци, се симна и пука континуирано, едниот веќе се... Значи, вашите беше, колеги моите, од резервниот состав се спуштија и оттаму почнаа да действуват по непријателските позиции на учука. Против авионските е 20 кет што е што пука, сите три пука. Војна, која што траеше в престрелка некои, може би, 45 минути. Зоки, колку луѓе загинаа во овој настан од мината и од експлозивот? Осумина, ти ги виде овде на лице место некој од загинатите? Каде дали ги видат? Веднаш после експлозијата, отиде да провериш дали се живи, дали има загинати, значи, ние се едно, или се одалечите. 30-тини кусор дена со некој да ме видиш главата таму, а телото на другата страна. Не, дали тоа ти го виде? Да ги тргаме, да ги спасиме ради престрелките. Да, го видов. И бев таму. Колку беа луѓето оштетени, загинатите? Много. Колку много? Па сега го споменав. Главата на едниот беше на една страна, телото на друга страна. Таа двајца, тројца што биле директно под детонацијата, беа распарчени. Дел без рака, дел без нога. Значи, хаос. Тоа беа твои добри пријатели со кои што си бил? Па најмалку 30 дена бевме заедно. И да не го познаш човека, не е свето. Не знаеше кои се загинатите? Не можеш да ги... Тогаш не. Само Штерио Филиповски Штеки го видел, затоа што него го повлекува, ми он остана и ја држеше пушката позади ова. И овие кога почнаа да отварат, ама он беше од безбедносната страна, значи не може да го гаѓат. Други, ние се повлекувавме, а према самиот пат како што одеше, во горниот дел имаше големи како ровови направени за садници да се прават на времето. И ние се повлекувавме погори, легнувавме во тие бразди, или како да ги наречам. За да за некои, па не знам, може би 10-15, веќе, не знам, тоа е... Релативно е тоа време кое што се јас можам да го проценам. Дојдеа два хеликоптери, кои што десуваа многу, па добри 15, може би минути. По позициите на учука? Да, пука на соседниот рид. И тоа беше таа една од работите кои што... Значи, тие веројатно, ја знаеле рутата, ја знаеле таймингот, го знаеле, се знаеле. И било испрнено, планирано да тој во толку часот дојдат. Затоа што и пред малку на почетокот напоменав, сепак е таа некоја си стратешка позиција која што... Да, но, Зоки, јас сега те прашувам што се случило во тој момент. Овие информации кои што ги кажуваш, сте ги дознале отпосле. Значи, колку вкупно луѓе бевте во камионот кога сгазнавте на мината? 16 бевме, 8 колку останавте, живеавме, 8 живи, 8, 8 загина. Неке е вечна славата на нашите браќа по оружие. Споменот на нив треба да го чуваме барем додека сме живи. А од овие осумина кои што преживеавте, колко, има некој кој што остана неповреден или сите беа тешко повредени? Сите беа. Бидејќи кога човек вака те гледа, морам да кажам, не се забележува дека имаш било каква повреда. А ти имаш тежок воен инвалидитет. Колку проценти си прогласен за инвалид од страна на 30%. Лекарска комисија? 30%. Проценен. Па со вакви повреди какви што имаш и тоа што немаш ушно тапанче, можам да кажам ти си многу потежок инвалид од тие. Значи, 30%. Ја имам континуирани проблеми со кичмата. Ова колку функционира? Функционира. Значи, неколку пати кажуваш, ова зборува за зглобот кај палецот кој што ти беше. Значи, јас пушката изваден, беше скршена, да, склопена, мислам, нели, склопен кундак. Автоматска пушка со преклопен кундак. Да, тоа од ударот. Возилото и... беше многу оштетено камионот. Па да, ја имаме некои слики, тоа возило веќе не се препознава. Бидејќи ќе си
техниката ни дозволува без да ги покажува сликите на камера, ние ќе ги уфрлиме фотографиите во самото видео, за да можат луѓето кои што ќе го гледат ова сведоштво да видат во каква состојба беше возилото во кое што животот го загубеа 8 на храбри македонски бранители. Резервисти кои што, исто како и ти, наместо да се сокријат, наместо да побегнат по грчките плажи, се јавиле на повикот на татковината, заминале на позиција и го дале својот живот да можеме денес да живееме во една иста Македонија, цела во низините граници од пред 2001 година. Понатаму, што се случи под действото на хеликоптерите? Значи, тука имаме... Кој ви извлече? Колку време останавте? Според твое докажување, повеќе од 45 минути, час, до 1 час останавте на местото. Затова... Значи, не само минати експлозивот кој што бил активиран од релативна близина, туку и потоа почнале да действат по вас. Дали некој беше од преживеаните дополнително ранет или дали некој загина од непријателскиот оган од снајпер? Едно од сумневањата е дека еден од нашите припадници, кој што се трудеше да се качи во завртениот камион, дека е погоден со снајпер, така барем. Значи, во таа бела книга постои можност наведено, еден од загинатите да е загинат дополнително од снајпер, а не од самата експлозија. Што е ранет, меѓутоа, прострелната рана од снајперот била смртоносна. Тоа беше и така и евидентирано. За да имат представа луѓето кои што ќе го гледат ова сведоштво, треба да знаат дека се работи за многу буче настан. Верувам дека главите сте слушале бучава, односно пукањето на тапанчето само за себе е исклучително страшна и болна работа. И сите останати повредени и ранети припадници на нашата армија, верувам дека имале силни болки. После колку време ви извлекоа таму за да ви биде пружена медицинска помош и какви беа повредите на останатите повредени, бидејќи ваквите сведоштва интервјуа, кога би викнали уште неколку луѓи истовремено, би било тешко да се, би трајало многу долго сведочењето. Може би во некоја следна прилика би снимили уште некои од твоите подчинети колеги кои што биле во камионот, кои што нагазна на мина. Значи, колку од нив беа тешко повредени, какви повреди има, имаа скршеници? Значи, вака, во тој момент половината, барем тој дел ние што го видовме, беа во бесознание. И ние кога се повлекувавме, двајца... Значи, вие не сте знаеле кои се живи, кои се во несвест. Не, тоа беше тотален хаос. Додека хеликоптерите действува... Јас со поимот хаос нема да се сложам. Вие сте возвратиле на непријателскиот оган. Сте побарале помош. Так. Вашите колеги кои што биле на позицијата над вас отвориле оган со три тешки митарлези, два шарци, уште еден 12,7 милиметри и дошле хеликоптерите. Значи се работи по газењето на мина, би рекол за добро одвивање, значи над самата операција ви помогнале. Би рекол, па сепак, доста брзо, да луѓето кои што се симнаа од озгора, за колку време се симнаа? Предпоставам за неколку минути. Не, тие што беа моите соборци, веднаш, после самата детонација, они значи, одма реагирале. Во целиот тој хаос имало ред. Да, вие, да. Машки сте се бореле и вие ти со таква повреда, со извадено рамо, луѓе кои што вежбат спортови, кои што знаат колку е болно изчашено или целосно извадено рамо, а во исто време пукнато тапанче, скршена вилица, скршени заби. Значи, ти си бил направен парче во една таква состојба, си земал пушка и си пукал кон непријателските позиции. Тоа е еден херојски потек од моја страна и твојот колега, кој што, твојот војник, кој што исто така пружил отпор, додека да ви дадат отпор, да ви помогнат вашите колеги од горната позиција, кои што наместо да се скријат, дошле на видно место и почне да действува. Значи, многу храбро од страна на сите луѓе кои што биле на лице место, но и командата на армијата, која што доста брзо на лице место упатила два борбени хеликоптери кои што ви помогнале. Што се случи потоа? Значи, самите действија, ја викам, секоја чест и на момците што беа горе, сепак тоа траеше некои 45 минути.
веќе пратија тој големиот транспортен хеликоптер за да можеме да ги повлечеме повредените. Значи испратија хеликоптер за да ве транспортира. Абсолютно, и дојде и таков хеликоптер. Меѓутоа тој беше под постојана стрелба, значи цел време се гаѓаше на него. Па го поместија на друга локација. Ние не можеме да ги извлечеме сите. Па имаше втор налет на... Зохи, јас би рекол, таму требало тебе некој да ти излекува, не ти други да излекуваш, бидејќи си бил во... Ние сами со Голубовски. Много лошо состојба. Тоа е крајот на приказната. Сам си учествувал во такви действија. Ја на вистина тогаш не чувствувам ништо. Ни болка, ни... Ни страф. Сосема, не. И како ви извлекува? Некако успеавме... Колку далеко слета хеликоптерот? Па на некој 300 метри од вај отидува луѓето, не можевме. Одозвола дојде цела екипа. Значи, луѓето кои што беа повредени и спокршени од експлозијата, беа пренесени до они кои што не можеа да се движат, точно така, до хеликоптерот кој што дојде на некој 300 метри. Точно колку така мина од вас, повредените, ранетите, можевте да се движите, колку мина мораше да ги носите? Тројца. Само јас, Голубовски и Дејан Симич, можевте да се движите. Другото беше останатите, осакатено. Пет луѓе ги влечевме, дојде од оздола цела екипа, таа што ми беше екипата од Љубанци од одмаралиштето. Значи од одмаралиштето дојде уште една екипа, имаше и доктор доле. И вашето спасување и извлекување било навистина добро организирано на лице место. Тоа го направија и веќе кога и последниот беше. А телото на загинатите? Тело последно кое беше извлечено, повторно имаше стрелби одгоре и го крена хеликоптерот. Стрелби јас, по вас, пукање од страна на учека по хеликоптерот. Хеликоптерот. Јас, Сашко Голубовски, Дејан Симич, останавме и тргнавме пешки. Се вие не се качевте во хеликоптерот? Не можевме, беше тој тргна. Значи, хеликоптерот, дойде... бидејќи постоеше опасност да биде погоден од непријателски оган, полета, вие не се качевте во него и вие се вративте горе на вашите позиции. На позиција се вративме, дојде мештанин од селото од Љубанци со Лада Нива, преку Лозија има едни, не собра и не однесе директно во Чајерта, не знам што е, болница. Болницата. Такви какви што бевме, крвави, прашњави, со оружје. И потоа хаос. Каде ве само што стигнавме таму, хирушките зафати каде ви ги направи? Некоја инекција ми дадоа мене, не знам за што. Малце ме зачистија во тоа време и двајцата исто колеги ги средува, дојдоа две од воена болница, дојдоа две возила и не однесеа во воена болница, таму продолжија со. Значи, во тогашната воена болница или денешната градска болница 8 септември, ви ги направија сите хирушки зафати. Да, да. На тебе конкретно, какви хирушки зафати ти направија? Тогаш, пошто имав страшни болки во рамото, само ми го наместија и ми дадоа некои инекции. Не знаеш главата, челото, вилицата, забите, ушното тапанче. Забите ги вадев после 2-3 месеца тоа све што остана. Остатоците од забите, значи забите беа искршени, па целата горна страна, горните ми беа све испукани. Корењето стоеја во вилица да ги вадеш. Потоа ми санираа тоа кога го извадив шлемот и кажав преска, не знам, можеби една недела вадев коцкички стак, од шофершајб. Да. Останатите повредени? Тоа ми става. Головот го санираа, нозете му беа и него парче, дали не знам што се случувало, и он имаше повреди на рака. Шоферчето имаше обратен процес. Јас бев со левото. Шоферчето е војникот на ослужување на воен рок. Кога викаш на галено во 2 минути в шоферче, бидејќи бил доста помлад од вас. Абсолютно. Предпоставам било 18 години. Човек, 18 како се викаше? Годишен Дејан Симич, Кумановец. Секој чест за него. Понатака? Звер, дете. Јас левото, него десното тапанче му беше оштетено, затоа што во моментот кога се случуваше тоа, јас се вртам и да го прашам, он да се заврти да ми одговори и детонацијата пука помеѓу нас двајца. Останатите кои што беа неподвижни, неподвижните, со какви повреди се здобија? Најголем дел од преживеаните, односно сите,
со тешки повреди на нозете. Значи, сите до еден, што е многу тешко, кој не знае, кој не бил пожавев цело време со нив, петиците имаат милиарда коски, кој не го знае тоа, не бил, не, колку тешко тие зараснуваат. И сега, може, а не знам како човек да си го замисли тоа, кога детонацијата на еден, не знам сега колко е тој, дали е десетина метра долг камионот, ќе треба да за 180 да се крене, и да го преврти. Не тоа да го преврти, него тој кога го превртува, овие што седеле овде летале сигурно 60 метра нагоре. И кога некој ќе патне од 20 метра во голем сегмент, мислам, не во голем, сите беа со оштетени нозе. Скршеници на нозете. Телата на загинатите, добре, кој ги извлекуваше? Војниците кои што беа со мене доле, болничарот кој што беше од Љубанци исто присутен и сега не седам дали беше 3 или 5 војници кои што беа со хеликоптерот транспортни. Телата беа товарени во хеликоптерот. Да, да. Значи исклучително непријатна сцена, може да снимиме сведоштво и на некој кој што учествувал во товарањето, бидејќи како што и самиот кажа, за жал некој од луѓето, некој од нашите браќа по оружје од војниците одрезени од состав на армијата биле буквално парчосани. Една многу страшна и траурна гледка која што ќе те прогонува. До кога? Па додека сум жив. Така и јас мислам. Меѓутоа, мојата теза е многу едноставна. Како се справуваш, како се справуваш со соништата? Како се справуваш со сеќавањата на овој настан? Па... Ти доаѓа по некој пат на ум. Знаеш како, вчера, која ми спомна дека сакаш да снимаме ова, големи сегменти јас сум пробал некако некаде во некој бафер да ги исклучам, да ги заборавам, ама тоа е нешто што не се заборава. Наискрено, имав првите месеци ноќни мори, па не спиење, па нервози, си отидов на психијатар на 8. Во воена болница. На осмикат. Поразговаравме на осмикат, точно. Си поразговаравме. Значи, со тоа ќе живеам ја до крајот на животот. Мојата теза од секојаш била супер живјачката, меѓутоа кој знае да живе. Јас сум се трудел, се трудам, и секојаш ќе се трудам, да ја живеам живеачката покрај сите трауми, покрај сите стресови што се направени, сепак во голем сегмент и болестите, и не знам што, овде некаде се наоѓа. Ако не го контролираме тоа... По професија извореден IT експерт, па не знам, стручњак, што не сум работел по живота. Компјутерџија. Да. Ти сметат ваквите работи понекогаш кога работиш доцна во ноќта или... Па не, ме одржуваат буден и ја повишно ноќе доста работам, така да се е под контрола. Така, те прекинав пред неколку минути, сакаше да докажеш за некоја друга верзија. Што сакаше да кажеш? Она што го дознав те отпусти за самата заседа. А, да, на почетокот што споменам. Значи, првичните известувања, а тоа е баш во контекст на ова дека вчера кога се слушнавме и... Ноќта, па и денес, утрово, ги малце прошарав овие што се електронски медиуми, да видам какви известувања имало за настанот. Возилото полно со муниција налетало на капетане, две мини. Капетане, морам да те прекинам. То си го нашол на Google, така? Така. Мнозинството македонски граѓани, особено македонците, имат многу малку сознани информации. Овој настан го знаете вие, бидејќи вие живеете со него. Тебе те прогонува тој настан. Во него си загубил твои блиски луѓе, со кои што патен си командувал. Луѓе кои што ти си ги водел. Значи, ти си бил со нив. И затоа совеста ти е чиста. Секој пат си бил со нив на најисторената позиција. Си ризикувал исто колку и нив. Не си ги пратил од безбедно. Кога ти би бил во Скопје и би ги пратил во камионот, тогаш многу поинаку би се чувствувал. Но ако поминаа 22 години од овој настан,
Овој настан не е запишан никаде, освен во медиумите како технички информација. Јас имав ситуација да влезам во една многу тешка заседа со пукање од повеќе од 3 часа, спомната со една реченица, имало престрелка на Шар планина. Престрелка на Шар планина, така. Значи, тоа е целта на овие сведоштва. За жал, ние како држава, иако еве сега како председател на политичката партија Достоинство, ние партиципираме во владеачката коалиција, сме дел од власта, но не успеавме институционално да ги запишеме овие работи. Ова е работа на државата. Државата треба да има институционална меморија. Ние сме последните борци кои што се бореа за оваа држава. Се боревме пред само 22 години. Така. Во таа борба, понекогаш, бидејќи претежно јас се појавам по медиуми, ме обвинуваат, доста бе зборува за 2001, зарем само ти беше. Не, беа и илјадници храбри браќа по оружје, и илјадници храбри војни. Така. Од единиците на армијата и на полицијата, за жал, никој од нас не смогна сили да, со исклучок на Тони Ангелевски, кој што напиша една преубава книга, никој друг не смогна сили да напише што сме преживеале. Јас, како неформален лидер на дел од македонските бранители, како еден од наинволвираните во меморијата за 2001 година, напишав само 4 колумни. Зато од име на македонците, од име на македонската држава, од име на Достоинство, од име на бранителите кои што ми дават поддршка, не од име на сите, ти благодарам за ова сведоштво, бидејќи важно е да се сними она што сте го доживеале. Ова твое сведоштво треба да биде малку подолго. Јас се надевам дека ќе снимиме уште една, би рекол, епизода, затоа што веќе снимаме повеќе од еден час. Но што друго би додал да кажеш околу овој настан и генерално околу односот на државата кон нас, македонските бранители, од 2001 година? Па што да кажам? Ово кажа, пред се да се заблагодарам, затоа што подолг период ние се познаваме и остана меѓу редките, ако не и единствен, кој што истраја за овие 22 години, започнувајќи од Сдруженијето Достоинство, па преку политичката партија Достоинство, се уште да ги браниш и вака едноставно промовираш нашите маки што сме ги поминали. Затоа што не сум сам во таа борба, Зоки. Капетани, ти си дел од таа борба. Мојата од формирањето на Сдруженијето, така, па до ден денес. И реков, ќе биде безусловна додаде. Значи, од друга страна, пардон, убаво го споменавте тоа, секоја чест, апсолутно, не може некој да биде поволен во маровец, патриот или не знам кого, се извинувам што споменувам партии, од нас кој што негде некако сме учествувале во било каков таков настан. И да се величаат некои настани кој што... Јас сум бил потомок на АЦЕ. Сето е тоа во ред. А ова, историјата секогаш била ти ја запишуваат победниците. Да, меѓутоа времења се менуваат со оваа современа технологија. Некаде ќе има запис. И доколку се најде правиот македонец, не деминутив македонче, ќе седне, ќе прави цела ретроспектива, за да нашите поколенија знаат што се случувало кроз пред. За жал, не нашите поколенија, нашите современици, луѓето кои што се наша генерација, тоа е трагедија. Немат информации за она што се случувало 2001 година. Луѓето имат перцепција, била наместена војна, и како ние да сме биле раните од гумени куршуми, или вие сте летале во воздухот... Престрелка била, од гумени... кај тебе била, кај мене, мини. Бомба, мина, мислам, тоа се травми. Затоа што... треба оваа серија, јас се надевам, има голем интерес кај многу учесници, сакам да ја започнам на овој начин, преку конкретни настани, понатаму, би рекол, расфрлано, не по некој хронолошки редослед, да ги снимиме сведоштвата, се надевам дека ќе снимиме уште еднаш. И ќе снимаме многу македонски бранители кои што храбро се бореле за татковината пред само 22 години. Младите луѓе немат една реална представа за она што се случило пред 22 години. За жал, нашиот воен непријател од 2001 година, УЧК, преку нивната политичка партија ДУИ, но и на друг начин, имат напишано еден куп монографии, книги,
видеоматериали и така натаму, кои што ги користат за промовирање на нивното во наводници херојство од 2001 година. Оно што вие сте го направиле е вистинско херојство, во моите очи сите вие, кои што сте биле на Скопска Црна Гора, сте херои. И вие, кои што сте пружиле, би рекол, жесток отпор во една многу тешка ситуација, тешко повредени, и вашите браќа по оружје, вашите соборци, кои што од врвот на ридот се спуштили да ви помогнат, но и останатите, кои што од одморалиштето тргнале нагоре кон вас за да ви помогнат. Сите тие луѓе кои што ја носеле униформата на македонските безбедностни сили, без разлика дали полициска, дали армиска, се наши македонски херои, кои што последни се бореат за државата и благодарение на кои што државата остана цела, бидејќи јас до ден денет сум убеден дека целта на УЧК беше да отцепа дел од македонската територија. Сигурно. Ние македонските бранители заедно тоа не им го дозволивме, нити некојаш ќе го дозволиме. Што би сакал да каже за крај? Само да ги споменам, сепак да се споменат. Убаво е да ги подсетиме. Вечна им слава, уште еднаш безусловна поддршка за ваков тип на, би рекол, приказни. Сите што учествувале или имале било каков контакт во таа 2001 со било какви воени действија, би требало да посведочат, да дојдат, да се пријават, затоа што сепак овој запис ќе остане некаде некако. Кажи ги имињата на загинатите капетане. Значи, Гоце Чанкуловски, 39 години од Љубанци. Томе Бадаровски, 33 години Љубанци, тие се двајца вратучени. Раде Јанковски, 32 години Волково. Ивица Златевски, 24 години Волково. Томе Димовски, 37 години Волково. Томислав Настевски, 27 години од Бутел. Марјанчо Бошковски, 28 години од Чаир. И Бранко Јанев, 36 години од Гази Баба. И само уште една напомена, минатата година еден од преживеаните, Виктор Овчевски, почина. А останавме прилично млад. Прилично млад, а останавме јас, Зоран Китановски, Сашко Голубовски, Штерио Филиповски, Сашо Трајковски, Зоран Крстевски, Јован Блажевски и мојот прекрасен пријател Дејан Симич, активниот војник и шоферот во армијата. Нека е вечна славата вечна на нашите слава, загинати браќа по оружје и посакувам колку може подобро здравје, бидејќи целосно здравје нема ниту еден од вас кои што сте биле во камионот, и долг живот, колку што дозволува вашето во борба нарушено здравје. Добре, ема се проблема, тоа. Капетане, благодарам многу за ова сведоштво, се надевам дека ќе снимеме уште еден дел, бидејќи имаш уште неколку интересни приказни, кои што верувам дека ќе го привлечат вниманието на некои од македонските граѓани. Овие сведоштва не се правени да ги гледат сите, не сите сака да слушат вакви траурни сведоштва, затоа и инсистирав и барав да го опишеш настанот, бидејќи на телевизија се изгледа поинаку, поинтересно, поромантично, па и побезболно. Благодарам уште еднашка. Продолжуваме со серијата Воени раскази во продукција на Достоинство и се надевам дека ќе имаме уште многу вакви епизоди. Благодарам. Благодарам и јас.